По својата организација и по последичните ефекти на внатрешен и на меѓународен план, Илинденското востание остави трајни траги во народната свест и стана меѓник во македонската историја. По востанието, меѓутоа, се покажаа програмските слабости што ги носеше Македонската револуционерна организација. Настанаа судбоносни недоразбирања и расцепи во пазувите на раководството на организацијата околу причините за поразот и последиците од неуспехот на востанието. Се направија реонски конгреси и се дојде до таму 1905 година да се организира Општиот Рилски конгрес, на кој се направи обид да се обединат силите со една мисла, за да може да се продолжи борбата. За жал, не се успеа во тоа. Наскоро дојде до големиот расцеп и оттука натаму револуционерната организација како единствена сила на македонскиот народ веќе не постои. Бидејќи 1908 година дојде до така наречената Младотурска револуција, во која туркофилите Албанци, на чело со Нијази Бек, организираа востание против султанот, за да го спречат решението на суверените на Англија и на Русија за создавање автономна Македонија. Бидејќи, ако се создадеше тогаш автономна Македонија, Албанија ќе беше изделена од Турција, а Албанија не беше уште подготвена за самостоен државен живот. И уште повеќе што поголемиот дел од албанското тело сѐ уште беа гардата на султанот и сѐ уште мечтаеа за голема Турција во која Албанците ги уживаа сите права во тоа време. Значи, во едни такви околности дојде и до расцепот во македонското револуционерно движење. Тоа беше уште повеќе подсилено со активностите на Македонското научно-литературно другарство во Петербург, формирано во 1902 година, кога беше објавена и првата национална програма на македонскиот народ за своја нација, свој јазик, своја црква и национална држава, како автономија или федерација на словенските или балканските народи во Турција или надвор од Турција. Во такви околности Мисирков, Крсте Петков Мисирков, кој беше првиот потписник на основачкиот акт на Македонското научно-литературно другарство во 1902 година, и бидејќи не можеше да добие стипендија за продолжување на постдипломските студии на Петербуршкиот универзитет, а во Македонија почнуваше револуционерното ослободително движење и се очекуваше востание, тој дојде во Битола како учител и по Илинденското востание, во ерата уште на најсилниот подем на востанието, по убиството на рускиот конзул во Битола, тој заедно со телото на рускиот конзул се врати во Русија и таму, во Македонското научно-литературно другарство, во 1903 година, есента, одржа предавања што станаа јатката на книгата за македонските работи, што по решение на другарството беше напечатена во Софија како центар на македонската во тоа време доста револуционизирана емиграција. Книгата „За македонските работи“ од Крсте Мисирков го постави клучното прашање: што да се прави во иднина и врз каква платформа да се постави? Во бурните дискусии и советувања на револуционерите во Софија и на локалните собири и конгреси во Македонија се размислуваше и за ново востание на пролет. Беше неопходно да се подготви конгрес на ТМОРО и да се ревидираат програмските документи. Истовремено, на територијата на Македонија веднаш во најостра форма се изразија спротивставените интереси на балканските државички и плановите на големите европски сили. Покрај разните зулуми од султановите воено-полициски и башибозучки поданици, веднаш по опожарените и разурнати села се појави крвавиот терор на четничката Добро, но ќе може ли да работи во Турција при сегашниот режим? Си ја изигра таа, вели, својата улога. Имаше цел да предизвика едно мешање, го предизвика. Зборува за книшки, за македонското наречие, за граматика, за историски читанки и друго. Го прашувам, има ли извор од каде да црпи материјални средства? Ми ветија, вели, да ми дадат учителско место во Русија. Ќе добивам повеќе од 100 рубли месечно, половина ќе ги праќам за тоа дело. Книгата на Мисирков беше пречекана со негодување од сите страни, освен од македонскиот народ, меѓутоа таа тешко можеше да дојде сред масите на македонскиот народ. Нејзината судбина како да заврши во Бугарија, во Софија, зашто еден дел од неа беше изгорена, за жал, со посредство и на некои македонски револуционери, а другиот дел беше забранет и недостапен за продажба. Самиот Мисирков успеа нешто да распространи на претплатниците и толку. Србија очигледно беше незадоволна. Тие купија 50 примероци и ги дадоа на основните политички и научни институции за да реагираат. И тогаш се направи еден комплот против Мисирков и против книгата на Мисирков. И тогаш кога Мисирков од Софија 903 година во декември отиде во Белград и одржа едно предавање во момент кога таму трупата на Војдан Чернодрински прикажуваше драми на македонски јазик, тој одржа предавање во аулата на Великата школа, Универзитетот во Белград, каде што присуствуваа угледни научни и политички личности на Србија. Веднаш по предавањето беше жестоко нападнат од печатот и тој, враќајќи се во Софија, доби нов удар, бидејќи една вечер, од кога го формира Македонското научно-литературно другарство во Софија, како филијала на Петербуршкото, полицијата и некои меќериња на револуционерната организација го изнатепаа жестоко и едвај куртули да избега во Русија. Тоа беше жестина, зашто се работеше за основната тенденција на македонскиот народ, за формирање македонска национална држава со македонска нација, македонски литературен јазик, македонска автокефална црква во лицето на обновената Охридска архиепископија и во македонски државни граници. Спространов му дал идеја на Стефан Дедов да издадат календарче „Слободна Македонија“, за кое веќе биле собрани материјалите, но немало средства за печатење. Мисирков му ветил на Дедов дека ќе му даде 50 лева, но под услов да биде на македонското наречие. Мисирков навистина и од учителската плата во Битола еден дел секој месец праќаше за дејноста на другарството во Петербург, а на таков начин после почна да го издава и списанието „Вардар“. Бидејќи Спространов бил таен соработник на бугарскиот министер-претседател Рачо Петров, на 13 ноември 1903 му признава: Според добиените од вас инструкции, јас не се спротивставив на искажувањата на Дедов и Мисирков. Дури и во извесна смисла им дадов на знаење дека сум со нив. Сметам дека сум неправедно осомничен од овдешните власти за наводно ширење на македонскиот сепаратизам меѓу Македонците во Софија. Меѓутоа, принуден сум да признаам и самиот дека сепаратизмот што се шири во Македонија можеби во моментов е единствениот излез за мојата татковина. Не би било лошо, господине министер-претседателе, ако априори не се отфрли сепаратизмот и од вашата влада, но да му се даде белег на политички, а не на национален сепаратизам. На таков начин, јазикот и натаму ќе биде крвната врска меѓу Македонија и Бугарија. Тоа може да се постигне преку компромис со сепаратистите, откако ќе им се вети сестрана помош од вашата влада. Бидејќи бугарскиот премиер останал непријатно изненаден од писмото, уште рано утрото шефот на претседателовиот кабинет му донел на Спространова жесток одговор и отказ од вршената служба. Уште на 24 ноември 1903 Спространов му одговорил со долго и енергично писмо. Велите, господине министер-претседателе, дека моите сугестии во однос на македонското национално движење се тенденциозни и провокаторски. Но ме чуди и вашиот став бескомпромисно да се борите против секаков македонски сепаратизам. Веројатно имате и државнички план за негова ликвидација. Вашите забелешки дека не сум и служел чесно на државата од која што сум примал плата, посебно ме жалостат. Колку што се однесува за моето пишување по списанијата и весниците на македонско наречие, тоа го правев со единствена цел да се приближам до сепаратистите, за да можам поподробно да се запознаам со нивната дејност. Спространов уште еднаш сведочи за брзото ширење на македонското национално движење, кое не само што ја зафати Македонија, вели, туку наоѓа одзив и тука меѓу македонската емиграција, а најмногу кај интелектуалците. Него посебно го загрижува што веќе и македонската револуционерна организација со се своите лидери се приклонува кон движењето. Тој Мисирковски му ги објаснува на премиерот и корените и иднината на новото движење. Ваквиот развој на настаните во врска со македонското национално движење не треба да ве чуди, господине министер-претседателе, бидејќи семето за политичката автономија на Македонија е фрлено многу одамна и тоа е лозинката на секој Македонец. Како логична последица на таа политичка автономија доаѓа и нејзиното комплетирање со национална и јазична автономија. Тоа всушност е неминовен пат за да се излезе од сегашната невозможна ситуација. Народот да биде разделен меѓу пропагандите. Зарем е тешко да се предвиди дека Србија една таква ситуација побрзо ја сваќа и се прилагодува спрема неа? Не се крие ли во тоа опасност симпатиите на македонскиот народ да се свртат од Бугарија кон неа? Ако таа го помогне етничкото издвојување на македонскиот народ, како што тоа го правеше во 80-тите години на минатиот век. Но бугарската влада не била готова за каква и да е толеранција на македонското национално движење, па затоа опасноста од создавањето на македонско научно-литературно другарство во Софија го разрешува радикално. Тоа екстернирање на Мисирков и не било толку наивно и безболно. Во извештајот на српскиот дипломатски застапник во Софија, Света Симиќ, од 30 јуни 1905, меѓу другото се бележи. Дека приврзаниците на внатрешната организација, а во тоа тие наполно се согласуваат со врховистите, Ги сметаат идеите на Мисирков како еретички и опасни. Доказ е и овој факт. Неговата книга за македонските работи ја откупиле и ја запалиле. Па таа сега не може да се најде веќе во ниедна книжарница, а самиот автор го изнатепале толку што сиромашкиот морал да бега од Бугарија и си нашол место во Русија како учител во гимназијата во Бердјанск. На Великата школа одржа предавање за македонското прашање во светлината на српско-бугарското зближување. Според парафразата на весникот Штампа од 13 декември, Мисирков опширно го разложил движењето во студентските кругови и ја осудил струјата што одела по секој рамки. Името му е малку прозаично, се вика Мисирков. И за да го исмее што повулгарно и со тоа да го снижи и да го омаловажи пред јавноста, авторот го споредува со јунакот од побугарената комедија од Попов, во која тој се викал Михо Мисирков. Напаѓајќи го како руско орудие, Шангов прашува: Што има привлечно тука за Русите? Македонски јазик и македонска народност нема. Има само еден, прилепско-охридски бугарски дијалект. Но тој има толку разлики од бугарскиот јазик колку малорускиот од белорускиот или русинскиот од великорускиот. Составува ли Русија одделна граматика за Малорусија? Всушност, со своите споредби Шангов точно го определи односот на македонскиот спрема бугарскиот јазик, а блиската историја му даде полн одговор. Додека Мисирковата книга беше уште в печат, се појави со опширно реагирање во истиот дух и уредникот на софиското списание Македонија, прилепчанецот Милан Грашев. Очевидно, по официјален државен брифинг и тој ги користи истите реквизити и истата методологија за дискредитација на личноста на Мисирков и за омаловажување на неговото дело. Само што овде не е именуван Михо Мисирков, туку му е залепено прозаичното име К. П. Мисир. Откако го оставил да го убијат рускиот конзул, избегал со неговото тело дури во Русија, а сега дошол во Софија да ја печати книгата за македонските работи, па како бенгалски огнови ги растурал поканите за претплата и тие се покриле со потписи како што се покриваат пчелните пити со мед. И Грашев потсетува за улогата на Русите, па вели: Ова не е првиот потрес во нашата литература. Младата македонска книжевна дружина од 1892 година не отскокнува многу пред рабушот на Крсте Петков Мисирков. Лоза со непромисленост, но со многу поголем ум, Застапуваше нешто што се изроди во илјадници глави и даде друго за кое толмачите не промислија. И Шангов и Грашев се заканија. Ние без друго ќе се навратиме и поспокојно врз трудот на господин Мисирков штом ќе се појави. Но кога книгата излезе и беше прочитана, настана тешкиот заговор на молчење. И кога по враќањето од Белград Мисирков во софискиот весник Ден ги објави впечатоците од посетата на Србија, редакцијата во фуснота му одбележа. Господинот Крсте Петков Мисирков е следбеник на петербуршката студентска група која, по сугестија од некои словенофили, се наканила од македонскиот бугарски дијалект да направи посебен литературен јазик. Со таа цел, тој сега скоро отпечати една брошура за македонските работи, која што по идеи, нека ни е простено да речеме, е ексцентрична, а по стил е чисто бугарска книга. Истовремено, уредникот на софиското списание Книгопис, професор Александар Теодоров Балан, само кратко ја регистрира излезената книга на Мисирков и не без иронија потсетува дека авторот, поради националното име Македонец и поради идеите за македонската народност и за јазикот, бил исфиркан и од Србите кога неодамна им го толкувал во Белград. Па сепак, идеологијата на другарството, изразена во Мисирковата книга, сериозно ги замисли и Белград и Софија. Првин се обидоа јавно да ја дискредитираат, а тајно и бесшумно поведоа организирана кампања. А српското Министерство за надворешни работи му порача на својот дипломатски застапник во Софија да му достави 50 примероци од Мисирковата книга. На 12 јануари 1904 купените примероци стигнаа во Белград и веднаш беа распределени на надлежните места. Само по три дена и академик Стојан Новаковиќ омаловажувачки му пишува на најпознатиот славист Ватрослав Јагиќ. Завчера ви пратив една книга, печатена деновиве во Софија на македонски дијалект. Авторот е од руските школи. Беше овде пред кусо време. А тој е оној учител што беше со загинатиот битолски руски конзул, Ростковски. И овде, на Великата школа, одржа некое јавно предавање за своите идеи, не наоѓајќи особен одзив. Ви го испратив тоа како куриозум. Ништо друго и не е. Зашто кај мене има уште еден екземплар. Во тој момент, за Новаковиќ, кој и самиот се сретна со Мисирков во Белград и му го даде својот сепарат за Ичковиот мир, беше многу важно да го неутрализира влијателниот Јагиќ, зашто пред тоа тој во виенскиот весник Neue Freie Presse објави поголема студија за Македонија и за Македонците и наведе дека некои Македонци мислат да внесат во училиштата некои од своите местни дијалекти. И самиот Новаковиќ, пред тоа од Петербург, му имаше пишано на Јагиќа дека Македонците, на пример, не сакаат сега ни со Бугарите, ни со Србите, туку ги има што размислуваат како ќе пишуваат на македонски. Не задоцни и бугарската страна со пресија врз ставовите на Јагиќ. На 27 декември 1903, кога книгата на Мисирков беше излезена и тој се врати од Белград, а беше формирано и новото Македонско научно-литературно друштво во Софија, првата личност на бугарската славистика и некогашен загребски студент Љубомир Милетич енергично реагира на виенскиот славист, зошто за подготвуваната енциклопедија на словенската филологија, делот за македонските говори му го доверил на рускиот славист Петар Лавров, кога би можел тоа да го напише и самиот Јагиќ или пак бугарските филолози Цонев и Шишманов. Да се вовлекуваат во енциклопедијата, му пишува Милетич на Јагиќа, некакви си македонские славјани и да се одделуваат македонските говори во посебна група, тоа не треба да се допушти, зашто од научно гледиште тоа никако не може да се оправда. А за да ја канализира српската јавност, наскоро по настапот на Мисирков, по иницијатива на четворица професори, во истата сала на Великата школа и за истото македонско прашање, од пропагандното одделение на Министерството за надворешни работи беа организирани два семинара што прераснаа во јавни собири со бурна дискусија. Настапија најистакнати имиња на српската славистика, лингвистика, историја и географија: Јован Цвијиќ, Љубомир Јовановиќ, Станое Станоевиќ и Александар Белиќ. При тоа пак беше нагласено дека за тие посебни македонски стремежи не може сериозно да се зборува како за национална појава. Тоа беше всушност во унисон со текстот од заедничката резолуција на српските и на бугарските студенти, објавен во Политика на 12 јануари 1904, каде што јасно се декларира дека македонското прашање не е прашање ни на Србија, ни на Бугарија, ни на Грција и така натаму, туку на прво место и исклучиво прашање на поробените народи што живеат таму. Ова пак беше во полна согласност со ставот на Никола Пашиќ, што на 11 февруари беше му го рекол на бугарскиот вршител на работите во Белград, Хесапчиев. Јас му реков, пишува самиот Пашиќ, дека порано бев решителен противник на автономијата на Македонија. Не признавав дека има и трета словенска народност на Балканот, освен Србите и Бугарите. Па според тоа и не би требало по секоја цена да се создаваат уште и македонски Словени. Тие се или Срби, или Бугари. Оние делови што се поблиску до Србија и кои повеќе се изложени на српско влијание, тоа се Срби. А оние делови што се поблиску до Бугарија, тоа се Бугари. Најпосле, не мислев дека за правилниот развиток на балканските држави е потребно или оправдано да се создава уште и четврта словенска државичка. Сето ова беше преточено и во потпишаниот Сојузен договор помеѓу Кнежевство Бугарија и Кралство Србија од 30 март 1904, во чија преамбула се нагласува дека двете монархии се одушевени од желбата на нивните народи да се зачува територијалниот статус кво на Балканскиот полуостров и да се подобри судбината на нивните сонародници во Отоманската империја. Тоа се потврдува и во член 1 од договорот, каде што се прецизира дека во трите вилаети во Македонија двете држави ќе го обезбедат животот, имотот и слободниот развиток на своите сонародници во тие вилаети врз основа на рамноправноста на народностите во секој однос. Значи, пред стравот дека може да се реализира автономијата на Македонија, со книгата на Мисирков и со неговото предавање во Белград се засилија спогодбарските процеси на Балканот за поделба на Македонија. Потпирајќи се врз ставот на академик Новаковиќ за политичкиот момент, тоест можноста за поуспешна агитација во Македонија, агитација чија цел би била идната духовна заедница на Македонија со другите српски покрајни, Гавриловиќ наведува: Зимоска во Белград и во уште некои градови на Кралството Србија гостуваше македонската театрална група под управата на Црнодримски. Таа прикажуваше на македонски јазик оригинални драми, македонски. Со еден збор, имавме примери од новата духовна култура, литература и уметност, македонска. Не треба да се залажуваме. Она што го покажуваше Црнодримски не беше жаргон, туку проба на една туѓа култура во друг свет. Онака како што чешките уметници му доаѓаа на гости на нашиот народен театар. Или уште поарно, како што, на пример, Салвини пред неколку години со својата трупа гостуваше во Белград. Да го оставиме настрана тоа што Црнодримски си има по две редакции од своите драми. За Софија и за Белград. Веќе и самата таа појава на неговите македонски продукции покажува оти стоиме пред почетоци на нова, четврта литература на словенскиот југ. А ние му ракоплескавме на тоа. Овој страв за осигурување на иднината на Македонија не беше само во Србија. На 18 јануари 1904 српскиот дипломатски застапник во Софија, Јован Јовановиќ, го известува својот министер дека идејата за зближување помеѓу Бугарија и Србија почнала сѐ повеќе да добива терен и во Софија, но дека не треба да се мисли оти тоа ќе стане брзо и лесно. Угледниот бугарски професор Александар Теодоров Балан дури по три години се јави во софиското академиско издание Периодическо списание за 1904 со најопширниот и најзначаен критички приказ на книгата за македонските работи под недвосмислениот наслов „Една македонска теорија“. Балан констатира дека иако книгата е засега единствена каде што е приложена една од македонските теории воопшто за сите најважни погледи за македонските Словени како целост, таа не добила одзив во бугарскиот печат каков што заслужува од бугарска страна, туку дека печатот само го задена тук таму лично авторот на книгата, му потфрли по некоја, ако не клевета, а тоа барем глума, самозадоволно објави дека со јазикот на својата книга господин Мисирков без да сакал докажувал оти македонските Словени биле Бугари и си одмина. Но, смета Балан, оваа појава заслужува далеку поголемо внимание, зашто се разгледуваат прашања од важна политичка природа за бугарската народност и државната мисла, бидејќи Мисирков ги убедува своите собраќа македонци дека треба да се борат за своја народност, за свој литературен јазик и за своја македонска култура. По многу деталниот критички осврт на книгата, Балан ги прави следниве заклучоци и предупредувања. Бугарија е должна насекаде да ги чува интересите на единството на бугарското племе, независно каде се наоѓа и колку е малубројно. Не се знае, вели, дали некогаш нивната услуга нема да ѝ биде мошне пожелна и многу скапа. Бугарија, вели, треба да биде уверена дека во Македонија живеат еден од секоја страна несомнен контингент Бугари, на кои треба да им ги посветува, по добро обмислен и со постојано спроведуван план, сите должни грижи. Сето ова српско-бугарско псевдозближување се правеше заедно со засилената борба на соседните држави за зачувување и засилување на позициите на Србите, Бугарите и на Грците во Македонија, не без учество и на Русија во тој процес, кога токму по руско барање со посебен акт султанот ја забрани употребата дури и на името Македонија. Од друга страна, Мирцштегските реформи ја опфаќаа само територијата на Македонија, без Одринско и Косово, и со тоа геополитички се индивидуализираа македонските вилаети како етнографска, па и како економска политичка целина. Истовремено, во Македонското научно-литературно другарство во Петербург, претседателот Димитрија Чуповски држи предавање со наслов „За вековната национална самобитност на македонските словени“, а Филип Николовски зборува на темата „Какви причини ги тераат Русите и воопшто пътешествениците и етнографите да ги смешуваат македонските словени со Србите и со Бугарите?“ Истовремено е донесен и Уставот на другарството, а со него првпат и официјално како задолжителен е воведен македонскиот литературен јазик во службена употреба, според правописните принципи претставени во книгата „За македонските работи“. За реализацијата на уставните одредби, другарството води преговори со амбасадите на Турција и на Австро-Унгарија во руската престолнина и со турска дозвола во април 1904 се праќаат двајца емисари во Македонија за подготвување почва за отворање училишта на македонски јазик, заради што се подготвува македонски буквар, како и други учебници на 34-те села што писмено изјавиле дека сакаат децата да им се школуваат на мајчин јазик. Во рамките на реформскиот процес во Европска Турција и со подготовките за пописот на населението се прават потфати и за обновување на Охридската архиепископија како македонска црква и со тоа во милетскиот систем да се обезбеди и македонски нуфус. Се во тоа време претседателот на тајниот македонско-одрински кружок Христо Шалдев го клевети другарството и неговиот претседател Чуповски директно пред бугарскиот егзарх во Цариград, пред бугарската влада и непосредно пред Врховниот комитет во Софија и кај претставниците на Централниот комитет на ТМОРО во Солун. На 22 јуни 1904 Шалдев, во врска со дејноста на другарството, му пишува на Централниот комитет на ТМОРО. Тоа се група Македонци, бивши српски воспитаници што не се признаваат ни како Бугари, ни како Срби. Ратуваат за автокефална македонска црква, одделен македонски јазик и стојат врз целоста на Турската империја. Заслужуваат внимание, зашто од една страна се во врска со овдешното турско конзулство и од друга страна зашто се јавуваат како одделна група која што го дели уште на една единица словенското население во Македонија. Тие, на пример, како што дознаваме, имаат со себе 34 села во Битолскиот и во Скопскиот вилает. Наскоро ќе печатат 1500 примероци словено-македонски буквар за 34-те села, што изјавиле желба децата да им се обучуваат по нив. На ова, претставникот на Централниот комитет на ТМОРО, Иван Сапунаров, на 9 јули од Солун одговара: „Вашите словено-македонци изгледа се вистински шпиони на Турците кога сакаат да работат со нив за спас на империјата. Претпазувајте се од нив и следете ги.“ На 26 јули 1904 Шалдев го известува и бугарскиот егзарх. Како што ви ветив, во прилог ви го праќам одговорот на светогорците. Централниот комитет на ТМОРО, што го добивме овде на 14 јули. Како што ќе видите од писмово, светогорците се запознаени со активностите на славеномакедонците. И така, светогорците сега се убедени дека славеномакедонците, кои што не се признаваат ни за Срби, ниту за Бугари, им се вистински шпиуни на Турците. Морам да признаам, Ваше Блаженство, таквата верзија е пуштена од мене со цел да им ги пресечам врските на славеномакедонците со револуционерната организација. Инаку, тие во Турција исто така гледаат непријател, со кој што треба само да се води политика, за да им се исполнат нивните идеи. Како и да е, светогорците во нив гледаат свои непријатели и ќе направат сѐ што е можно за да не им дозволат да шетаат по Македонија и да ја шират заразата во народот. Впрочем, тоа беше ваша идеја и јас сметам дека добро ја извршив. Истовремено, ве молам да отпуштите извесна сума пари, за да можам овде да придобијам некои поколебливи студенти што мизеруваат без стипендии. Независно од сите клевети и пречки, идејата за воведување на македонскиот јазик во училиштата во Македонија се прошири и во европскиот печат, па и во Белград и во Софија. Уште на 29 јули 1904 српскиот дипломатски застапник во Софија извести дека Хилми Паша со сите сили работи да уништи сѐ што е бугарско во Македонија, дека подготвува предлог христијанските училишта да се претворат во државни. Веќе и поставил, велат, неколцина христијани учители по селата во Битолскиот вилает, ги плаќа со државни средства, и дека подготвува предлог по сите помали места во Македонија да се отворат четирикласни гимназии, а во секој санџак по едно занаетчиско училиште. На 19 март 1905 и весникот на Стефан Дедов, Куриер, објави вест дека генералниот инспектор Хилми Паша издал окружно писмо за забрана на предавањата по историја и по географија во бугарските училишта во Македонија, заедно со веста дека Мисирков во Одеса покренал иницијатива да издава списание Вардар на македонски јазик. Сето тоа ги иритира балканските престолнини. На 16 јуни белградскиот српски книжевни гласник, по повод излегувањето на првиот број на софиското списание Македонски преглед, објави информација од бившиот српски дипломатски застапник во Софија Јован Јовановиќ, во која се вели: Никола Наумов, некогашниот секретар на Бугарското трговско агентство во Скопје, уредник на познатиот мемоар на внатрешната организација Македонија и Одринско 1892 до 1902 година, покрена во Софија двонеделно списание Македонски преглед. Овој лист требаше да ја има девизата „Македонија за Македонците“, да ја застапува внатрешната револуционерна организација, да војува против надворешната револуционерна организација. Требаше, но ја нема. Веднаш по првиот број, Македонски преглед почнува да ги застапува бугарските интереси во Турција. И најпосле, во листов се пишува на бугарски јазик, а не на оној што го зборува македонското население, а на кој почнува да пишува Мисирков. Фирмата македонска, а есапот бугарски. Уште во наредниот број, непотпишаниот уредник на Македонски преглед Наумов остро реагира под насловот „Мисирковштина“ и нагласува дека е сосема нормално што списанието ги заштитува интересите на Бугарите во Македонија, па вели: „Не требало да го пишуваме нашево списание на бугарски, туку на македонски, тоест да ја прегрнеме Мисирковштината.“ На 30 јуни 1905 српскиот дипломатски застапник во Софија, Света Симиќ, во својот извештај не само што дава поблиски информации за разговорот што го имал со Наумов пред три дена, туку и за дејноста на Мисирков и посебно за Чуповски во Македонија во врска со акцијата за отворање македонски училишта под патронатот на другарството. Уште во 1904 година дојде до така нареченото четничко движење на соседите, така наречената четничка акција. Тогаш се формираа оружени чети, богато помогнати од Атина, Белград и Софија, кои војуваа на почвата на Македонија и македонската идеја, национална идеја, немаше никакви шанси да може слободно да се развива. А бидејќи не постоеше никакво средство за информација на македонскиот народ од овој аспект, тие средства ги користеа Бугарија, Србија, Грција, па дури и Романија за свое влијание во Македонија и за свои интереси преку училиштето и преку црквата. Затоа другарството сметаше дека основна потреба на македонскиот народ во тој момент е обезбедување училиште на мајчиниот јазик. Преку тоа би се создала една македонска свест за себе и за своите соседи. Според тоа, тоа го разбраа соседите и затоа Србија и Бугарија уште во март 1904 година, уште пожариштата во Македонија од Илинденското востание чуреа, кога направија договор за поделба на Македонија. Тоа беше таа опасност од која другарството Мисиркови и Шуповски најмногу се плашеа, дека ќе дојде до расцеп на живото тело на Македонија. За жал, тоа подоцна се случи. Четничката акција беше спречена со младотурската револуција за зачувување на целоста на Турција. Меѓутоа, не стана ништо подобро и во младотурскиот период. Младотурците почнаа да ги ликвидираат македонските војводи, не овозможија развиток на македонската национална мисла, иако се направи извесен продор преку другарството, тие добија дозвола да дејствуваат на теренот во Македонија за училиште и Чуповски успеа да ги обезбеди 34-те села потписници за македонска просвета, меѓутоа, сето тоа беше спречено од оружените формации што се бореа за секое село и за секоја куќа во тоа село, за да ги пресвртат кон екзархијата, патријаршијата грчка или српската патријаршија, затоа што во тој момент црквата беше многу битна, а Турција вршеше попис на населението, суштествено беше како, под кој нуфус ќе се декларираат Македонците во Македонија. И затоа жестоко се реагираше од сите престолнини со оружје. Во врска со мисијата на Чуповски во Македонија ќе наведеме и дел од извештајот на Света Симиќ од Софија од 12 август 1905. Колку идеите за македонскиот политички и национален сепаратизам се непопуларни и меѓу првенците на македонските револуционери и меѓу Бугарите, убаво го илустрира случајот со Чуповски, дипломиран студент на Петроградската духовна академија. Откако партизаните на внатрешната организација му го спречиле ширењето на идеите за македонскиот национален сепаратизам, Чуповски дошол во Софија, каде што и македонците и бугарите му правеле многу големи тешкотии насекаде, па и во овдешната руска агенција. Кај господинот Бахмекев, овдешниот руски дипломатски агент, го претставиле како австриски агент, зашто според нивно тврдење, идејата за македонскиот национален сепаратизам е австриска. Та овој отправен не сакал да му го завери пасошот за враќање во Русија. Чуповски имал маки додека да го убеди господинот Бахмакев да го склони, да му го даде пасошот. Колку што е карактеристичен овој страв во Бугарија од националниот сепаратизам, толку исто така се карактеристични начините со кои се сака да се обесили ова движење, што зема сѐ повеќе замав меѓу Македонците. Скоро по стигнувањето на учителска служба во Бердјанск на 15 март 1904, Крсте Мисирков му пиша на вицедиректорот на првиот департмент на Руското министерство за надворешни работи, Сементовски Курило, дека ги започнал сондажите за издавање списание на мојот роден македонски јазик. Согледувајќи дека такви можности нема во провинцијалниот град, тој го отвори и прашањето за негово префрлање во Одеса, каде што имаше и македонска колонија и полесни контакти како со Македонија, така и со руската престолнина. Исто така, тој сакаше да ги продолжи и своите славистички истражувања и истовремено да се подготвува за магистерскиот испит по словенска филологија, за да се запознае со цел ред прашања од историјата, историјата на литературата и лингвистиката на јужните Словени, а со тоа и да добие право на приват доцентура на универзитетот. Програмските начела на списанието Мисирков ги најави уште во тоа прво писмо. Токму затоа, јас би сакал да ги печатам на мојот роден македонски јазик во вид на двонеделно издание во обем од два печатени табака. Средствата за печатење ќе ги покривам од заштедата од мојата учителска плата. Молбата да ми се дозволи во Одеса да издавам двонеделно списание на македонски јазик, посветено на проучување на Македонија од историски, географски, лингвистички, историско-литературен и општествено-економски аспект, имам намера да ја испратам до господинот министер за внатрешни работи. Како ваш бивш питомец, објаснува Мисирков, пишувајќи ви, длабоко почитуван Димитри Константиновиќ, имам чест покорно да ве замолам да ме известите до почетокот на јуни оваа година дали издавањето на македонското научно-литературно списание во Одеса под моја лична одговорност нема да наиде на пречки од страна на Министерството за надворешни работи. По позитивниот одговор на 7 април, на 11 октомври 1904 Мисирков ја упатува комплексната програма на списанието до министерот за внатрешни работи. Кога веќе сѐ е било подготвено, кога веќе преместен во Одеса и се печати првиот број, се појавува проблемот првин со цензурата, а потоа и со финансирањето. Му беше ветено дека ќе биде професор во државна машка гимназија со полно работно време, при што би добивал достатно средства за да може да одделува и за издавањето на списанието, но беше назначен само да дополнува некои часови и тоа во приватни средни училишта, со тројно помали примања. Уште на 2 ноември 1904 тој му пишува на вицедиректорот на првиот департмент на Министерството за надворешни работи. Јас знам дека претплатници на ова списание ниту во Русија, ниту пак во странство нема да има и дека следствено тоа може да постои само при готови средства за негово издавање. Јас исто така знам дека Вардар ќе може да одигра некаква улога само во тој случај ако неговото постоење биде обезбедено барем за неколку години, при што ќе може подобро да го запознае словенскиот свет со вистинските интереси на Македонците и на јужнословенството. Јас знам дека нему достапот ќе му биде затворен во Бугарија, во Србија, а по секоја веројатност и во Турција. Барем за Македонците што ги имаат сврзано своите интереси со интересите на балканските народи и дека неговите задачи ќе наидат на силен отпор од страна на македонската интелигенција, неспособна ладнокрвно да ги изучува интересите на својот народ. Но преголемите задачи и превисоките цели на списанието навистина ги надминуваа реалните можности на осамениот Мисирков. Помошта од другарството во Санкт Петерсбург тешко можеше да дојде, а основањето на таквото другарство и во Одеса беше оневозможувано како од тајниот македонско-одрински кружок во овој град, така и од претставниците на балканските претенденти за Македонија. Па сепак, иако оставен речиси сам, Мисирков успеал да го подготви првиот број како списание за наука, литература и општествено-политички прашања. Вардар во првиот и единствен број донесува мошне важни прилози. Во програмскиот уводник со наслов „Од наредилницана“ Мисирков кажува: Нашиот месечник е нешто ново, што ќе привлече вниманието на сите што се интересуваат со македонското прашање. Однапред може да се речит оти Вардар ќе бидит постретен од сите што се интересуваат со македонското прашање, осем западноевропејците, као нешто што може да придонесит голема штета на интересите на сите заинтересувани во македонското прашање балкански народи. Од Вардар ќе бидат недоволни Турците, Грците, Бугарите, Србите и самите Македонци. Најпосле, Поголемиот, ако не речиме најголемиот дел на македонската интелигенција ќе е против Вардар со неговата програма, зашто сите Македонци, противници на македонскиот национален сепаратизам, сет убедени оти со пари во Македонија човек може да создаде од нашите Македонци не само бугарска, српска, грцка или македонска, ами и циганска народност, и цигански интереси, а без пари не се правит ништо. Мисирков ги сублимира и целите и задачите на списанието. Неговиот задаток, значи, ќе бидит: еден, тој да уредит известни односи меѓу него, неговата програма, неговите последувачи. Македонските национални сепаратисти од едната страна и неговите противници, свите балкански народности заинтересувани во македонското прашање, од друга. Второ, тој ќе требит со научни доводи да се борит со свите словенофили и словенознајци кои, опирајќи се на историјата и филологијата, одрчат сешествувањето на одделена словенска македонска народност. Со друзи зборови, на Вардар му се паѓат тој да прегледат свите научни историско-лингвистични прашања за народноста на Македонците и да и подложи на строга научна критика, опирајќи се на нови лингвистични материјали и теории. Најпосле, треќо и најглавно, Вардар не само требит да кладит научно основа на македонскиот национален сепаратизам, но тој требит да покажит нагледно да јет нашиот јазик самобитен, да тој не јет ни српски, ни бугарски и да јет способен за литературно развивање. Редом, со достигањето на тој задаток, Вардар ќе дадит на своите читатели цел ред интересни за свекој Македонец научни и белетристични материјали и со тоа ќе кладит основа на македонската самостојна наука и литература. По преводот на лично доживуваната песна „Пътник“ од Прерадовиќ, што го направил самиот наредник-издавач, без друго носечки во бројот е и незавршениот текст на Крсте Мисирков „Изникнувањето и разбор на бугарската и српската теории за народноста на Македонците“. Тој претставува најсериозна студија за ова прашање сѐ до ослободувањето. Бидејќи вториот број на списанието воопшто не беше објавен, нашата наука остана скратена за едно фундаментално проучување што ќе имаше важна улога и за натамошната изградба на македонската национална свест и за нејзината афирмација во славистиката. Тоа е всушност продлабочена студија за најважното научно и национално политичко прашање во тој момент, што претставуваше суштинско аргументирано дополнение на неговата книга за македонските работи. Потоа, во списанието Вардар следи етнографско, демографско, статистички труд, список села од Јужна Македонија, Пазарско, Гевгелицко и Кукушко, што го составил Мисирков како студент во 1900 година во родното село Постол. Тоа е всушност првата национална статистика што Македонците ги изделува како посебен етнокултурен ентитет со историското име. Авторот најавува објаснителна забелешка за тој список и за Солунското раднишче со Планињето ќе бидит дадена во другиот број на Вардар. Во списанието Вардар, Мисирков направи значајни измени во азбуката и во правописот на македонскиот литературен јазик. Тоа беше полно изедначување на јазикот и правописот со јазик и правопис што беше озаконет во 1945 година. Списанието Вардар се појави кога се одржуваше Рилскиот конгрес на ВМРО, што потоа доведе и до полн расцеп во организацијата, а сите крила се спротиставија на националниот сепаратизам. Вардар не успеа да ја одигра наменетата историска улога за македонскиот народ. Руската револуција особено се изрази во Одеса и го наруши нормалниот живот и развитокот, а клеветите и смртните закани против Мисирков ја одиграа својата улога и за неговата судбина и за натамошната дејност на другарството. Затоа и тиражот на првиот број на Вардар остана во одеската печатница, а самиот издавач мораше за подолго време да се тргне од градот Одеса. Така угасна и оваа национална иницијатива со екот на четничката акција, кога Македонската револуционерна организација не застана на самостојна нога ни по одржувањето на Рилскиот конгрес на ВМРО. А преговорите на соседите за поделба на сферите за влијание во Македонија беа само порта за натамошната територијална поделба.